Денеска Советот на Општина Струмица ја одржа својата 38-ма седница. На дневен ред беа 31 точка. Сите беа усвоени од страна на Советот. Е, сега морам да напоменам дека советничката група на ВМРО-ДПМНЕ и Социјалистичка партија, односно Коалицијата за подобра Македонија, ја напуштија седницата пред таа и да започне, односно пред да се усвои дневниот ред. Причината беше предлогот на членот на Советот Душан Спасов да се одложи седницата за некој друг нареден ден, со што на седницата ќе бидат доставени и извештаите за реализација на програмите. Предлогот беше ставен на дневен ред, истиот не беше прифатен и тоа беше причината советничката група, како што наведов, да ја напушти седницата уште пред и да започне, односно пред да се усвои дневниот ред. На дневен ред беа 31 точка, како што наведов, меѓу кои ќе ги наведам извештајот за работата на Јавното претпријатие за комунални дејности Комуналец Струмица за периодот од 1-ви до 12 месец 2015 година, со годишен извештај за работата на претпријатието. Од страна на советниците беше констатирано дека претпријатието успешно работи и успешно ги извршува основните дејности за кои е формирано, односно редовно подигнување на сметот и редовно снабдување на градот и населените места кои се поврзани на градскиот водовод со чиста и здрава вода за пиење. На дневен ред беа, исто така ќе ги напоменам, предлог одлуката за донесување на стратегија за локален економски развој на општина Струмица за периодот од 2016 до 2020 година, што е од битно значење за општина Струмица. Предлог одлуката за утврдување на приоритет на проект за изведба на пристапен пат до земјоделско земјиште во населеното место Куклиш. Значи, предвидено е да се аплицира, затоа беше и закажана седницата порано, како би можеле на време да аплицираме, да не ги изгубиме проектите кои што беа временски ограничени, меѓу кои е и овој проект. Со предлог одлука за давање согласност за намена на инвестицијата за реализација на проект за изведба на пристапен пат до земјоделско земјиште во населеното место Куклиш. На дневен ред беа и годишните сметки со финансов извештај на средните општински училишта од Струмица, односно Никола Карев, Јане Сандански и Димитар Влахов, како и годишните сметки со финансов извештај на основните општински училишта, девет, колку што ги има во општина Струмица и на територијата на општина Струмица, и годишните сметки со финансов извештај на Основното општинско музичко училиште Боро Џони од Струмица и годишна сметка со финансов извештај на јавната општинска установа Детска градинка Детска радост од Струмица.